општ рок во кој второстепените судови одлучуваат е 3 месеци, а во посложени случаи може да се одлучи во рок од 6 месеци. Информации за тоа кој судски број носи предметот и кога, на кој датум се доставени поднесоците од странките, може да се обезбеди на шалтер во суд, кај службеникот што ги работи предметите на судечкиот судија, додека календарот на судења е објавен на веб страната на основните судови.